Завршна национална конференција во рамки на проектот Граѓанско општество во акција за еднаквост. На конференцијата беа презентирани активностите и резултатите од спроведувањето на 18-месечниот проект, чија цел е поттикнување на активното вклучување на граѓанското општество во спроведувањето на недисциплинските политики и практики на локално ниво. Сите овие активности се надевам дека во иднина ќе допринесат за поголемо разбирање за самите човекови права, концептот на еднаквост и недискриминација помеѓу пред се институциите кои што функционираат на локално ниво, граѓанските организации, па и самите граѓани. Затоа што од сите овие активности можеме да изведеме заклучок дека дискриминацијата, за жал, е сѐ уште доста присутна во нашето општество, во различни форми и често прикриена и, за жал, не доволно препознаена од страна на институциите, граѓаните, па и кај самите граѓански организации. Постојана едукација на граѓаните за правата кои ги имаат ќе ја подигне свеста за еднаквост во општеството. Кај нас правото и правдата да функционираат неселективно, а човековите права да станат иманентна вредност и да се почитуваат без оглед кому му се кршени, без оглед на припадноста, етничка, верска, политичка, сексуална ориентација и така натаму. Ова се работите што мораме да ги направиме и секако втората работа, постојана едукација на граѓаните и преку образовниот систем, но и преку медиумите за правата што ги имаат, механизмите што може да ги употребат да ги заштитат тие права, но и за одговорностите што ги имаат, тоест да не ги кршат правата на другите граѓани. Проектот го спроведува Асоцијацијата за демократска иницијатива во партнерство со Центар за ромска заедница Куманово и Асоцијација Иницијатива за социјална промена Скопје, а е финансиран од Европската Унија.